Квалитетот на образовниот процес се огледа во тоа што голем дел од студентите кои завршуваат на Универзитетот на Југоисточна Европа се вработуваат, а дел ги продолжуваат своите студии, посочи ректорот Абдулменаф Беџети. 17 годишнината на универзитетот е добар момент, освен, нели, забележување на сето тоа што е постигнато после 17 години во исполнување на основната мисија на универзитетот, е добар момент за рефлектирање како го гледаме перспективата и иднината на универзитетот. Така да, во овај дел можам да кажем дека ќе уште повеќе посветено ќе се залагаме понатака да ги исполнуваме очекувањата, преди се и на јавниот сектор, и на институциите, и на приватниот сектор и компаниите. На јавниот сектор и институциите им должиме уште повеќе испорачување на квалитет и овие други вредности кои што имаат голем значај во нашето општество, како што е мултикултурата, мултијазичноста и интернационализацијата. Од овие аспекти, уште повеќе што годинава имаме забележана, би рекол, значајна поддршка во раст на буџетот за 2019 година со 40% зголемување на буџет, која прилика сакам да заблагодарувам лично институциите и лично министерот Адеми, покрај и ангажманот на претседателот на владата, господинот Заев, кој исто така покажа и добра волја и одлучност да исполни тоа што ни обеќа јавно при моја инаугурација, дека ние ќе продолжиме да ве поддржуваме, вие продолжите да ни испорачувате квалитет и вредности во општеството. Ова јас го разбирам повеќе како нивна посвета, но и наша обврска, а не обратно. На свеченото одбележување присуствуваше министерот за образование Арбер Адеми. Чест и задоволство денеска да присуствуваме на 17-та годишнина на Универзитетот на Југоисточна Европа, универзитет кој според мое убедување го заокружи целта за тоа за што беше формиран како висока образовна установа, каде што се промовираат на најдобриот начин вредности како што е мултикултурата, мултилингвализмот и почита на тоа што е различно. Така што како институција, како Министерство за образование и наука сме максимално посветени да ги поддржиме сите високообразовни установи, а особено тие високообразовни установи каде што го диктираат квалитетот во високообразовната дејност. Универзитетот на Југоисточна Европа е уникатен модел на вредноста на нашата држава која е негова мултикултурализам. Овој универзитет со неговата стручност придонесува и за развој на економијата, но и го диктира квалитетот на високото образование, посочи министерот Адеми.